Лицата со посебни потреби и нивните родители од Македонија и Бугарија до крајот на годината ќе ја добијат првата специјализирана веб страница и првиот форум за размена на искуства и полесен пристап до информации. Прво, сайта којто се замисли да се направи, ще бъде од голема полза за родителите. Сајтот ќе биде од голема корист за родителите, ќе има информации поодделно за секое заболување. Пред сѐ ќе има форум за родителите, што ќе значи да имаме врска со специјалисти и нема да одиме од врата на врата. Няма да се лутаме в отделни сайтове, да търсиме в различните сайтове въпроси, които нас не интересуват. Потребни се почести средби во самите општини, затоа што уште не е доволна соработката на родителите со институциите. Веб страницата се работи во рамките на европскиот проект на невладините Бравура кооператива од Делчево и Профилактика за здраве од Благоевград со 56.000 евра европски пари. Крајот на оваа година се очекува структурата на оваа веб страна да биде готова и во текот на наредниот период од проектот да ја полниме со информации. Секако дека ние не можеме една состојба кај едно лице со инвалидитет да ја решиме само преку веб порталот. Меѓутоа, може да се упатиме од институција во институција и понатаму во друга институција, за да може да ги добијат одговорите кои што им се потребни. Значи, основната цел на порталот е информираноста, бидејќи тие деца и нивните семејства немаат потреба само од медицинска помош, туку и психолошка и социјална помош. Тоа сето ќе го има на порталот како опција и услуги. И социјална помош. Инаку, проектот кој треба да го зајакне капацитетот на организациите кои работат на полето со лицата со пречки во развојот и да изгради прекогранична мрежа за размена на информации и добри практики на јавното здравје, ќе се имплементира до средината на идната година.